Добар ден и добродојдовте во Е-училница. Јас сум Ирфетка Јашаровска, оделенски наставник од Основното училиште Живко Брајковски, Скопје. Преку ова видео лекција ќе се запознаете со наставната содржина комплекс вежби за оформување на телото по физичко и здравствено образование за петто одделение. Цели на часот: да се развива телото со адекватни комплексни вежби и игри, да се одржува и подобрува основната физичка подготвеност, да се обликува и правилно држи телото, да се развива вештина за координација на движењата на локомоторниот апарат и координација во просторот. Што ќе знае и уме ученикот, односно ученичката по завршување на часот? Развива адекватни комплексни вежби и игри. Одржува и подобрува основна физичка подготвеност. Обликува и правилно го држи телото. Развива вештина за координација на движењата на локомоторниот апарат и координација во просторот. Во здраво тело, здрав дух. Во физичкото и здравственото образование од особена важност за правилен развој на вашето тело се вежбите за обликување, држење и движење на телото. Со активна примена на вежбите за обликување на телото, уште од најмала возраст, значително се намалуваат телесните деформитети, како што се кифоза и сколиоза, и се овозможува правилен раст и развој на телото. Кои се деформитети на телото? Кифоза представува деформитет на рбетниот стол во форма на испакнатина. Сколиоза е искривување на рбетниот стол во форма на латиничната буква S. Кои се вежби за оформување на телото? Вежби за оформување на телото се: вежби за вратот и главата, вежби за рамениот појас и рацете, вежби за трупот, грбна и стомачна мускулатура, вежби за крличниот појас и нозете. Сега ќе се запознаеме со вежби за вратот и главата. Телото стои исправено со споени нози и раце покрај телото. На даден знак, само главата се навалува напред со поглед кон подот и се враќа во истата исправена положба. Главата се навалува вдесно, па лево, во правец на рамото. Главата се придвижува влево, па десно со погледот напред. Учениците стојат исправени со споени нози и раце покрај телото. Кружно движење на главата од лево на десно и обратно. Вежбата се повторува по 4 до 6 пати на секоја страна со бавен ритам. Телото стои исправено со споени нози и раце покрај телото. На даден знак, само главата се врти вдесно до десното рамо, па влево до левото рамо. Погледот постојано треба да биде насочен напред во правец на движење на главата. Вежбата се изведува наизменично во десно, па во лево, по 4 до 6 пати на секоја страна со бавен ритам. Вежби за рамениот појас и раците. Телото стои исправено со споени раци и нозе покрај телото. Се прават кружни движења на рамењата од назад кон напред и обратно, при што цело време раците не се одлепуваат од телото. Во ова вежба работат само рамењата. Учениците стојат со споени раци и нозе покрај телото. На даден знак, раците се расшируваат и кружно се движат од напред кон назад и обратно. Во ова вежба работат само раците, и тоа од дланките до рамениците. Вежбата се повторува неколку пати. Учениците стојат со расширени нози и раце покрај телото. На даден знак, горниот дел од раците се поднавалува напред и со целите раце се прават кружни движења напред, па потоа и назад во стил на пливање. Вежбата може да се повторува неколку пати. Телото во исправена положба,
Раците се свиткани во лактите, десниот лакт се наоѓа за телото. На даден знак, десниот лакт се придвижува во лево, а левиот во десно. Вежбата се повторува неколку пати, наизменично, десна па лева рака. А сега ќе се запознаеме со вежби за труп, грбна и стомачна мускулатура. Учениците стојат во исправена положба, со расширени нози и раце на половина. На даден знак, горниот дел од телото го навалува десно, а потоа влево, при што погледот останува насочен напред. Вежбата се повторува неколку пати. Телото е во исправена положба, со споени или расширени нозе, а рацете се залепени за телото. На даден знак, рацете и горниот дел на телото се наведнуваат напред и со прстите на рацете се допираат прстите на стапалата. Телото е во исправена положба со расширени нози и раце покрај телото. На даден знак се наведнува напред, само со горниот дел од телото и со рацете го допираат подот пред нозете, а потоа се наведнуваат повеќе, за да може рацете поставени меѓу нозете да го допрат подот за телото. Учениците седат на подот со расширени нозе, а рацете се поставени така што десната рака е крената горе, а левата е покрај телото. На даден знак, телото се навалува напред и со десната рака се допират прстите од левата нога, а левата рака е испружена назад. Учениците лежат на грб со исправени нози и раце, свиткани во лакт и поставени до главата. На даден знак, горниот дел од телото го исправат напред, па се навалуваат напред и со рацете се допираат прстите од нозете. Вежбата може да се повтори неколку пати. Учениците лежат на стомак со исправени нози и раце, свиткани кај лактите и поставени на подот пред лицето. На даден знак ја креваат нагоре едната нога, исправена, а потоа и другата нога, менувајќи ги наизменично. Вежби за крличниот појас и нозите. Учениците стојат во исправена положба со споени нозе и раце покрај телото. На даден знак, тие клекнуваат, при што ги исправат рацете напред пред телото, а потоа стануваат оставајќи ги рацете испружени пред себе, за потоа повторно да клекнат. Вежбата се повторува неколку пати. Учениците стојат во исправена положба со споени нози и расширени раце. На даден знак се крева десната нога, без да се свитка во коленото и ја движи кон левата рака во висина на рамената, а потоа ја враќа во првобитната положба. Учениците се во исправена положба, со споени нози и раце, свиткани во лакти и поставени на половина. На даден знак, со десната нога прават исчекор напред пред телото, при што десната нога се витка во коленото, а левата останува исправена. Вежбата се повторува неколку пати. Телото е во исправена положба со споени нози и раце на половина. На даден знак се прават скокови на прсти во место со двете нозе, кои постојано за време на скоковите се споени една до друга. Вежбата може да се повтори неколку пати. За домашна работа ќе играте игра во парови. Учениците се во крстени раце на собствениот граден кош и се застанати на една нога. На даден знак се удира рамо со рамо и тој што при тоа ќе застане на две нозе ќе добие еден негативен бод. Се игра до 5 негативни бодови. Довидување до нареден час и имајте пријатен ден.